Во Центарот за култура утре вечер ќе биде промовирана стихозбирка од Јулијана Величковска, а во 20 часот на платото пред Националната установа Трио Џентлмен ќе одржи концерт. В четврток во изложбениот салон ќе биде отворена традиционалната ликовна изложба Самоуки 2025. Утре среда, промоција на книга Рајфешлус од Јулијана Величковска, една млада писателка која навистина плени со своето изразување и со своето писмо. Би сакал да ги поканам сите посетители, и помладите и повозрасните, во 19 часот утре во фоае на Центар за култура да ја проследат промоцијата на книгата Рајфешлус, тоа е најнова книга на писателката Јулијана Величковска. А после тоа, во 20 часот, би сакал да го најавам Трио Џентлмен, солисти од Национална опера и балет, кои секогаш на воодушевување на кумановци имаат одличен настан. Тоа ќе биде на платото во Центар за култура, на отворено, во 20 часот утре, среда, пред Центар за култура. Во четврток сакам да ја најавам традиционалната изложба Самоуки. Скоро 30 години се организира таа изложба. Мислам дека ова ќе биде 34-то или 35-то издание на Самоуки. Тоа е еден настан кој кумановци го засака и стана еден своевиден бренд на град Куманово. Има пријавено преку дваесетина самоуки уметници и сигурен сум дека ќе биде еден одличен и убав настан, каде кумановци ќе можат да се дружат и да ги видат уметничките дела на нашите сограѓани. Тоа е во четврток во 20 часот во фоае на Центар за култура. Би сакал да истакнам дека оваа изложба секоја година станува се позабележителна во Куманово и е поддржана и од Министерството за култура на Република Македонија.